познат составот на екипите во Сеха Лигата, без тимови од Србија. Бордот на Сеха Лигата ги објави екипите кои следната сезона ќе играат во ова регионално ракометно надпреварување, а таму повторно ќе има две македонски екипи, меѓу кои и Варда. Новина е што се потврдени две екипи од Словенија, Пивоварна Лашко Целје и Горење Велење. Лигата останува со 10 екипи, но сезонава ќе биде без тимовите од Србија, но останува да има екипи од 7 различни земји. Новата сезона во Сеха треба да почне на 6 и 7 септември. Останува стариот систем на надпреварување со 18 кола и потоа најдобрите 4 ќе играат во Final Four турнирот, чиј домаќин дополнително ќе биде одреден. Вардар, Загреб и Нексе се единствените тимови што досега учествувале сите сезони во Сеха Лигата. Нашиот клуб двапати беше и победник на Сеха Лигата, а на последниот Final Four турнир, одигран во Вараждин на крајот на март, бевме финалисти и во интересна завршница, подобри од нас беа ракометарите на Веспрем. За силината на Сеха Лигата сезонава зборува и податокот што од 10 екипи 6 ки игра директно во групната фаза од Лигата на шампионите. Вардар, Металург, Пивоварна Лашко, Загреб, Мешков и Веспрем. Има шанси таа бројка да се зголеми на 7, бидејќи Горење, Велење и Татран Прешов ќе играат квалификации и се во група што се игра во Словачка. Од сегашните учесници во Сеха Лигата, тимот на Веспрем е европски вице-првак, а Вардар и Загреб изминатата сезона стигнаа меѓу топ 8 екипи во Лигата на шампионите.